Во оваа приказна наречена Зен, доловуваме 7 инспиративни животни искуства на идолите за цели генерации, кои ќе послужат како пример, водилка, одредница, дека се е возможно во овој живот. Се што ќе посакаш, замислиш, на се што ќе се посветиш. Ова е за сите кои не се пронашле. Стигматизираните, маргинализираните, неприфатените. Зен, твојата иднина започнува денес. Наташа, добре дојде во емисијата Зен, емисијата која работи за промоција на лицата кои што се стигматизирани, маргинализирани. И многу ми е драго што си со нас тука, патем. Ти си еден од идолите на нашата младина и баш ми е драго што ќе ти имаме тебе да си помовите имам. Кои беа убавините од детството на Наташ? Како би го опишала детството? Прво, сакам да ја поздравам и чест ми што сум гостен во вашата емисија. Па, моето детство, јас имав, па да кажам, имам доста среќно детство. Јас сум од Неготино, како што знаете, и обкружени нонстоп со фамилијата, пошто јас сум многу фамилијарна личност, и татко ми во тоа време беше фудбалер, и искрено да ви кажам, јас пола од моето детство, па можам да кажам и цело моје детство, го поминав на терените. Играјќи фудбал, играјќи секакви игри со другарчињата. Кои се твоите идоли од детството? Дали ги памтиш идолите? Да, моји идоли од детството се, еве да кажам, за фудбал, поточно заради тоа што само фудбал гледав, и можам да кажам дека идол ми е Роналдиньо и Зидан. Роналдиньо и Зидан ми беа, не знам, нонстоп видео гледав од нив, нонстоп кога игра на светско првенство, на европско кога играше Зидан, значи нонстоп ги гледав. Си имаш запознаено со некој од нив двајца? Тоа ни двајца не, затоа што тие се постара генерација малку и нели прекинаа со кариерата, но сепак еве се уште едниот е во Реал Мадрид, а Роналдиньо не знам ни каде е сега. Така да јас ова понова генерација со Меси да се запознав, но со Роналдиньо не. Баш би ти посакал да се сретнеш со Зидан еден ден, бидејќи јас добро го памтам, ги памтам тие времења на Зидан. И целата репрезентација француска фантастични беа и нормално дека играше во Реал. Чуда правеа. Дали се сикаш на моментот кога одлучи дека сакаш да бидеш фудбалерка? Кога беше тоа? Па јас уште мала имав желба и имав љубов према фудбал. Заради тоа што татко ми беше фудбалер, моите дедовци и фудбалери, моите вујковци. Ние цело, татко ми прво играше во цело долни дисцен, од каде што потекнуваме ние како семејство. Тој играше таму, потоа играше во Вардар, во Неготино. Играше во Пелистер, знаете, во тоа време фудбалот колку беше добар кај нас во Македонија, за разлика од сега. И немаше некој клучен момент да кажам, е сега одлучив да бидам фудбалерка, него единствено ми се вроди таа љубов спрема фудбалот. И не само татко ми, него и неговите колеги видова дека јас имам талент, и секогаш му вика на татко ми, немој да ја оставиш тука. Заради тоа што јас кога бев мала и кога играв со дечиња на моја возраст, јас се разликував многу од нив. Затоа што бев подобро од нив во секој смисло. Но знаете, кога потоа кога ќе пораснем и негде кога ќе наполниме 10-11 години, знаете, машките се поснажни. После тука е разликата во височината, во снажноста и се, али кога сме мали сме сите исти. Може да се каже дека талентот ти е наследен?
Да, талентот ми е наследен, заради тоа што, нели, како што кажеш, мојата фамилија сите се занимава со спорт и така да мене ми се вроди таа љубов. И јас уште мала знаев дека сакам една ден да бидам врвна фудбалерка, што фала му на Господ, тоа и ми се оствари. Честитки, навистина. Ретко сте од нашата земја девојче кој е спортист да биде на врвно ниво со години и години и таму да остане, а ти си се уште млада, така да пред тебе гледам уште светла кариера. Балското европско првенство од 2010-та, реално ние како тим не поминавме баш најдобро. Меѓутоа ти како поединец блесна тогаш. И од тогаш натаму твојата кариера катапултираше, може да се каже. Што е потребно да се стигне на врвот? Таа година никој пат нема да ја заборам, затоа што тогаш се деси многу работа и тогаш и направив трансфер во Европа. Заминав да играм во Германија, така да за мене лично индивидуално беше, можам да кажам дека една од најдобрите години. Ми помогна, тоа европско првенство ми помогна многу за понатаму во кариерата. Пошто знаете, кога играте на едно европско првенство, таму има доста скаути, има екипи од цел свет што гледаат, што пратат и се секој пат ги бараат талентите. Така да мене ми беше тоа една отскочна даска, можам да кажам, за во Европа, каде што стварно имав понуди од доста клубови, но на крај одлучив да останам во Германија, каде што и бев, за да успееш во ова, еве јас сега што сум во фудбалот, треба многу труд, значи многу труд, треба многу работа, треба многу откажување, треба многу посветеност, треба многу дисциплина. Значи јас знам мои пријатели, мои другари каде што биле врвни фудбалери. Значи врвни фудбалери, но не успеале поради тоа што во животот имале други приоритети. Мене приоритет ми беше да излезам од Македонија и да играм во некој добар европски клуб. Сигурно си имала некои стравови поврзани со таа преселба. Реално, мислам дека е природно секој да ги има тие стравови заради тоа што ја менуваш средината на живење, ја менуваш средината на работа тотално, ги менуваш принципите на работа. Значи се наоѓаш на едно ново место со нов, вртиш нова страна, нели? Нешто позитивно во сето тоа беше што со мене заедно беше мојата сестра. Така да двете успеавме да бидеме една до друга и да си помогнеме колку што можеме, мада и таа имаше 17 години и ја имав 16 години, што ние никогаш до тогаш не бевме излезени од неготино. Не бевме никогаш разделени од нашето семејство. Така да првиот пат кога не оставија мајка ми и татко ми во Германија, тоа беше најтешкиот ден за мене. Значи тоа беше најтешкиот ден за мене и за мојата сестра. Сега да се сеќавам кога не оставија мајка ми и татко ми, кога се заминаа за Македонија, ние двете се погледнавме и таа ме праша мене: "Добро, ние што правиме тука? Како ние тука ќе живееме сами?" Знаете, идеш во нова средина, нов, не знаеш јазик, треба да научиш, треба да се прилагодиш спрема нивните стандардни принципи. Тогаш кога јас сега е се подруго, но јас кога бев тогаш, тоа е пред 11 години, во Германија, во клубот кај што бев, јас немаше странци. Јас и мојата сестра бевме единствени странци. И знаете кога ќе бидете заедно у еден тим со германци, па тие беа толку ладни, каде што се зборуваше само германски и инсистираат да зборуваме само германски. Како изгледаше тој тренажен процес тогаш и како изгледа денес? Дали можеш да направиш една споредба? Бидејќи различна земја, различен тренажен процес, различни тренери, различни школи и методи за тренинг. Значи јас кога играв во Тиквешанка од Кавадарци, па дали ви се верува, ние на тренинг одевме 4 души, некојаш бевме 2, јас и сестра ми и тренерот. Значи, не е професионално ништо и секој треба да си најде работа, да бара работа, да работи и нормално нема време кога да дојде на тренинг. Ние и на утакмица одевме со 7 души. Значи, со 7 души ние игравме утакмица, каде што знаете, тоа со 7 души не е возможно, но мораше да се одира. Мене тоа беше, значи, шок, заради тоа што во Германија се тренираше 3 пати на ден, а кај нас 2 на тренинг со колку може, што може да правите? Ништо. Така, но многу, можам да кажам дека во тоа време многу ми помогна репрезентацијата, затоа што јас кога немав
право да играм, кога ги немав годините да играм, мене селекторот Добре Димовски ме взимаше цело време, дали со У17, дали со У19. Ја и кога имам 13 години, тој ме взимаше цело време. Мене тоа ме одржуваше во кондиција, во форма. Секогаш сакам да се докажам. И тогаш кога бев мала, се докажував и сакав секогаш или да постигнам гол, или да издриблам, или да направам нешто, или некоја асистенција. Значи, секогаш тоа ми било приоритет. Да, и потоа стига таа 2010-та, која ти го промени животот, замина во Германија, потоа Розенгард, во Шведска, па од таму заврши во ПСЖ, и на крај да дојдеш во Барса, денес знам дека играш во Леванте. Како е тоа чувство да ти се јават од ПСЖ или од Барса и да те поканат да се приклучиш на нивниот тим? Чувството е неверојатно. Јас бев во Шведска, каде што мојот агент, мојот менаджер е германец. И бев тогаш во Шведска, имав некои проблеми со ногата, требаше да паузирам, мислам дека беше 3 недели, така нешто, 2 до 3 недели требаше да паузирам. И пошто во Шведска сезоната почнува во април, а завршува во ноември. Значи не е како во другите земји, како тука, например, почнува во септември, завршува во јуни и така натаму. Него таму почнува во март, завршува во ноември. И ние бевме на пауза, имавме две месеци пауза, јас бев дома, после отидам во Шведска. Ми се јави мене менаджер. И значи како... Предниот рок е до 31 јануари. Тој мене ми дзвони 31 јануари дента. Ми вика, имаме многу добра понуда од ПСЖ, те сакаат во нивната екипа. Дали сакаш ти? Јас не знам што да одговорам, во шок бев, не знам што да му одговорам. Спуштив со него, се слушнав со моите дома, му ја кажав сета случка, се што ми кажа менаджерот. И татко ми беше прв тој што кажа, не размислувај, прифати ја. И така и се деси, јас му се јавив некој после са време, му кажав, окей, ја прифаќам понудата. Тој ми ја пушти на емајлот, јас ја видов, ја разгледав, се супер беше, се ми се... Се беше како што сакав јас и ја прифатив. Беше тоа едно постигнување на твојот сон, ПСЖ, Барса? Па, да ви кажам искрено, вака. Значи, ја кога беа во Германија беа европски првати, значи Турбине Потсдам беше првар во Лига Шампиони. Така да, за мене Барса, окей, вика, машките се, окей, знаеме кој си и шо се, ама жените дали се исто. Така да... Со Барса игравте Лига на Шампиони, така, финале, ако не се лажам. Да, со Барселона игравме Лига финале шампиони. И со ПСЖ тогаш кога бев игравме Лига финале шампиони. И со Потсдам кога бев, значи три пати сум била во Лига на шампиони. Со три различни клуба играше финале на Лига на шампиони. Да. Секоја част. Ама се уште немам освоено, така да тоа ми е единствената цел ми е сега да освоам Лига на шампиони со било кој клуб. Јасно. Кажи ми, дали имаш неостварен сон на професионално поле? Еве, кажавме конкретно освојување на Лига на шампиони. Исто така, неостварен сон на професионално поле ми е да можеме да се пласираме на Европско првенство со нашата женска репрезентација. Тоа го гледам многу тешко, но никогаш не губам надеж. Затоа што... Ако не во овие твои времења, може би ти ќе бидеш оној инспираторот кој ќе повлече многу работи. Зошто да не може да те гледаме и тебе како некој стручно лице утре? Ми понудуваат нешто за да бидам тренер на женската репрезентација, но јас се уште имам уште многу да играм на професионално ниво. Така да на тренерска позиција не се гледам сега во моментот, но за неколку години, зошто да не, јас секогаш сум можна. Отворена и секогаш сакам да помогнам во фудбол, со моето искуство, со моето познавање, со моите пријатели и многу луѓе што познавам во мојот живот, јас сум секогаш отворена да помогнам
кај нас доле во Македонија во ево во женскиот фудбал. Јас знаеш дека сум лице со попреченост и дека работам на промоција на правата на луѓето кои што се од социјално ранливи категории. Па едно прашање кое би сакал да го одговориме, односно да ми дадеш твое видување. Што мислиш дека општеството може да научи од овие лица? Тие личности не бараат многу, тие бараат само да бидат прифатени. А ја не знам зошто на едно општество тоа им пречи. Значи, ние сме сите исти, сите сме еднакви. Јас секогаш кажувам и тоа го знаат сите. Јас искрено на тие личности јас им завидувам. Значи, колку се позитивни, колку се насмејани, колку имате емпатија према другите луѓе. Мене ми е многу драго што ти се приклучи на оваа мисија, која се нарекувам љубов, сила, слобода. Како се мотивираш пред мечевите? Може ли да не откриеш како изгледа тоа? Тој процес на мотивација? Најчесто се мотивирам со мои видеа, од мои голови, мои акции, мои асистенци. Најчесто се мотивирам со тоа. Исто така имам и одредена музика што слушам. И секојаш пред утакмица, кога излевам на терен, ми е да се прекрстам. Значи, тоа ми е некако како ритуал. Секојаш кога излевам на терен, знам дека фамилијата моја не е тука и секојаш играм и за нив. Како се релаксираш од обврските и од физичкиот напор? Имаш некои омилени активности кои ти пружаат опуштање? Да, имам. Ни сега во последен период, знаете како со овој ковидот се смени. Имаме многу набиена агенда, имаме утакмици среда-недела, така да имаме многу малку време за да се одмориме, ајде да кажам, да се рехабилитираме после утакмица. И така да во слободното време, кога имаме слободно време, обожавам да играм падел. А исто така многу сакам да идам индивидуално во теретана, исто така сакам многу да патувам. Пред неколку дена бе во Германија кај сестра ми да ја видам. Ја поздравуваме случајно. Да, имавме 4 дена слободно и бев кај нејзи. Која е твојата подкрепа во животот? Мојата најголема подкрепа од секој пат биле моите родители и сестра ми до ден денеска. Значи, јас секојдневно добивам пораки од девојчиња кај нас во Македонија, каде што имаат големи проблеми со нивните родители, каде што родителите не им дозволуваат да играат фудбал, каде што им родителите им забрануваат на некој начин, им вика, значи, школото прво. Да, точно е, школото е најбитно. Едно од најбитните, исто и јас. Еве, јас сум фудбал, но исто имам завршено и факултет. Така, да и двете работи може да се работат паралелно. Јас не знам зошто, јас утре, здраве Боже, ќе бидам родител, да. Не знам зошто би им забранувал на моите деца да сака да спортуваат. Значи, детето ако сака да спортува, ти треба слободно со одврзани раце да го пушиш да спортува. Се надевам дека оваа порака ќе ја чујат сите оние кои своите деца може би премногу заштитнички ги држат во своите закрила, заради тоа што едноставно со тој начин и постапка им забрануваме да бидат своји, да бидат оригинални, да бидат автентични и да постигнат нешто што може би ние како родители, односно тие како родители, немале шанса предходно да го постигна. Имаш некоја посебна лекција од пандемијата? Те научи нешто пандемијата? Пандемијата ни ја скрати слободата. Значи, слободата, еве, веќе скоро више, ова почнуваме више, гледаме во втората година, така да не можеме да се дружиме нормално со луѓето. Значи, имаме
одреден број на луѓе кај што, еве, ние, кај нас во фудбалот, ние сме, кај нас е многу ригорозно заради тоа што нас не тестираат на секој втор ден. И сега јас, например, не можам да се дружам со некој си што, не знам, ајде кажам што не ми е толку близок пријател заради тоа што не знам ни каде бил, ни што бил. Утре може да бидам ја позитивна, па еве, знаеш ти што да значи 10 дена да... Јасно. Да бидеш дома и така, да не тренираш. Така е, така е, јасно е. Така да не ограничи многу, многу короната, се надевам дека ова чудо ќе заврши што побрзо и да можеме... И јас се надевам конечно се вратиме на терените. Кои мотиви не водат во процесот на напуштање на комфорната зона и просечноста според тебе? Еве, можам да кажам доле кај нас во Македонија, заради тоа што тука во Европа не е така. Кај нас доле во Македонија, ние луѓе, тоа и јас ке се ставам, мада не сум, али јас ке се ставам, ние луѓето сме навикнати да живееме во една комфорт зона, каде што ако дадем еден чекор надвор од таа комфорт зона, ние сме исплашени. А, и првото е, па што ако не биде, па што ако не успеам, па што ако не, па што, па не, па не. Значи, ние во главата уште мали, ни го внесуваат не, не и не, и ти тоа дете кога уште малку го научиш не, тоа дете нема утре да израсне во една позитивна личност каде што ќе мисли позитивно и ќе стреми на тоа да успе и да направи нешто од својот живот. Така да ние во Македонија мораме да научиме да живееме, да испаднеме од таа комфорт зона и да се бориме храбро и да стремиме спрема тоа што спрема целта што сме ја зацртале, дали било тоа да станам инженер, дали тоа да станам спортист, дали тоа да бидам познат новинар или било што, кој што има зацртано во својата глава и што сака да успее, мора пред се да верува во се. Овој проект е создаден и заради тоа, да ги мотивираме пред се младите, да ги мотивираме они кои реално најмногу им е потребно, бидејќи има навистина талентирани, интелигентни млади лица во Македонија. Меѓутоа, ете, заради тие некои можеби фамилиарни односи, можеби заради преголемиот страф, тие никогаш не гледаат никаква можност, нели, во не само кај нас, него и надвор. Едноставно не си поставуваат себе повисоки цели и повисоки мотиви. А според твоите најблиски, која е таа емоција која најмногу те отсликува тебе како карактер? Јас како личност можам да кажам голема огромна разлика од кога замина во Германија то ден денеска. Значи, јас како личност многу, многу пораснав во секој смисла на зборот и сум многу дисциплинирана, многу љубов знам да давам спрема луѓето, ги респектирам луѓето, за мене секој, за мене се сите луѓе, но ретко кој е човек. Која е дефиницијата за љубов, веќе која сме кај љубовта? Која е твојата дефиниција за љубов? Дефиницијата за љубов, дефиницијата за љубов е секогаш треба, ева, ајде да кажам за љубов према партнерот. Например, секогаш треба да се да го почитуваш и да те почитува партнерот и да те сака и да како да кажам, да нема лаги, да нема докажување кој е поголем, кој е не. Во секогаш, еве, например, во мојот случај, партнерот да те гледа заради тоа што да те гледа каква личност си ти, нешто имаш во животот постигнато. Затоа кај нас, например, во Македонија, овој ваков постигнал тоа, па не, треба луѓето да се гледаат заради тоа што каков човек си ти пред се. Точно. Дали си ти добар човек или лош? Дали ние луѓето пронаоѓаме силата во слободата според тебе? Јас мислам дека да. Например, вие како некој како или вие како родители или како децата, например, родител треба да си го прифати своето дете. Ако тоа дете сака, пример, да иде во странство или било што да прави, родител треба да го прифати, не да го ограничува и да го, како да кажам, да не му дозволува, него треба да го прифати и да го пушти тоа дете само да се надоградува и само да се бара своето еднина. Заради тоа што родителите се тука за нас и секогаш ќе биде тука за нас, но
ере, тие нема да живеат 200 години, ние понатаму мораме да знаеме сами статот и живото да го терем. Така е исто и како и за нас со нашите деца утре за утре, нели? Тоа важи исто, апсолутно, да. Наташа, фала ти што беше гостинка во проектот Zen. И се надевам дека љубовта, силата и слободата ќе те движи и понатаму, напред уште повисоко и повисоко, и зашто да не, да ги гледаме и женскиот тим на фудбалската репрезентација да остварува такви успеси како и машката. И се надевам еден ден дека ќе бидам на тој терен кога ќе освоиш Лигата на шампиони со еден од клубовите во кои ќе играш. Чул те, Господ. Фала ти многу и тебе. Мило ми беше што бев гостин, што си направивме муабет, што искрено поразговаравме околу се, и јас сум тука за било што, отворена сум за се. Фала ти многу, Наташа, што имаш. Убав ден, чао. И благодарам. Чао. Ајде, чао. При изведување на овие вежби не треба да чувствувате никаков дискомфорт или напор. Истите треба да делуваат релаксирачки на вашето тело и ум. Доколку тоа не е така, пробајте да го намалите интензитетот или пак прекинете ги веднаш. Лицата со попреченост можат да бидат асистирани од друго лице при изведување на вежбите и масажата. Рамената и вратот се најзасегнати од стресните состојби. Тие се еден вид на сврзник помеѓу главата, духот и телото. Ја акумулираат нашата енергија и влијаат на виталноста. Доколку таа е негативна, ќе се осетиме нелагодно, ќе осетиме напнатост и затегнатост. Пожелно е вежбата да изведуваш во тивка просторија сам со себе. Пронајди комотна позиција, може да биде во седечка или лежечка положба со исправен грб и глава. Земи неколку длабоки релаксирачки здива. Најпрво десната рака поставија паралелно на телото, малку одвоена. Држејќи ја раката во таа положба, истегни дланката нагоре и нанадвор. Подспушти го рамото и наслони ја главата полека кон спротивното рамо од раката која ја истегаш. Вдиши и издиши полека 5 пати. Истата постапка повтори ја со левата рака. Надополни ја вежбата со масажа на соодветните акупресурни точки, одговорни за рбетот и вратот. Истите се наоѓаат долж палците од надворешната страна. Масирај ги кружно или со нежно притискање и опуштање 30 секунди. Живете во Зенот! Во следната епизода на Зен. Ако двајцата го знаете јазикот музички, тогаш не да нема никакви конфликти. Нашите дланки се нашата порта кон надворешниот свет. Ке искористиме вежба за себе масажа на прстите од Йоширо Цуцуми, која пријатно делува на зголемување на концентрацијата и подобрената функција на мозокот. Така да јас сакам да концерт да пружам искуство, а не да ги забавувам. Мојата порака до обштеството е прифатете не, огледајте се на нас, ние сепак успеваме да ги исполниме нашите соништа.